до крајот на годината, комплетно овој проект целосно ќе биде завршен, со што ќе се овозможни целосна санација и рехабилитација на групниот канал 18, кој што во суштина представува доставување, доведување на вода за наводнување за овие села во општина Штип, кои што офаќаат површини во вкупна површина од во вкупна големина од 1500 хектари. Сушност се на оваа вода е наменета за наводнување на површините во селата Врсаково, Срчиево, Кривидол и Кадрифаково. Исто така, еден дел фаќа и во делот на Три чешми кон Сушево, кон аеродромот до аеродромот во село Сушево. И по реализацијата на овој проект, значи, кој што има за цел целосно воспоставување на нов цевковод, предходниот, значи, она што бил изграден во дамнешно време е бетонски канал, отворен, сега се става, значи, нов цевковод, кој што ќе биде по-квалитетен, по-трајан и ќе овозможи квалитетно и брзо доставување и спорачување на вода за жителите од овој регион. Друго нешто што сакам да кажам е дека должината која што се санира е некаде околу 6 км, поточно 6,3 км. Вкупната вредност е 1 200 000 евра.